Ова беше година на рекорди. На 11 рекордни повици. На рекорден број на апликации, но и рекорден број на поддржани компании. На рекордна финансиска поддршка за македонските иновативни компании. Година на нови иницијативи. Им дадовме шанса на проектните тимови да станат претприемачи. Година на првиот национален стартап совет и првиот национален стартап самит. Година на нови тематски предизвици од областа на социјалното претприемништво, дигитализација на земјоделство и корпоративна иновативност. Година кога за прв пат развивме две решенија за дигитализација на јавниот сектор. Година кога за прв пат инвестиравме во иновациската инфраструктура. Година кога на 2000 млади луѓе им обезбедивме бесплатна обука за вештачка интелигенција. Година кога идејата за инвестициски фонд конечно стана реалност. Година на пријателства. Станавме стратешки партнер на Amazon Web Services. Потпишавме договори со седум банки за полесен пристап до финансии за иновативните компании. Со PwC Северна Македонија ја организиравме првата партнерска менторска програма на фондот. Со Тинекс им го остваривме сонот на девет стартап херои, а со Рош Македонија развивме иновативно решение за македонското здравство. Заедно со Институтот Јожеф Штефан од Љубљана ја развивме Националната стратегија за вештачка интелигенција, а ја продлабочивме соработката со сите интернационални донатори и организации. Но најмногу, ова беше година на херои. Ваша година. Среќни празници! Фонд за иновации и технолошки развој.